Здраво, драги пријатели! Тоа е тоа. Е, ја преживеавме 2016-та година. Ви благодарам, да, ви благодарам. Ова е тоа гласачко тело. Се навикна на аплаузи. Драги пријатели, минатата година ќе запаметеме по многу настани кои ни потрошија една година од животот. Зошто аплауз? Добро, ја поздравувам мојата фантомска публика во студиото. Да, да. Не. Овие сами си даваат аплауз. Навикнати се од митинзите. Дали ви не достигаат сендвичи? Овој народ е желен за избори. Народе мој! Друго звучи, одма се навикнати кој ќе им држи некој говор. Така, народе мој! Чекајте да ветам нешто, не само аплауз, вие, мислам... Не, со овој народ и јас ќе победам. Размислував, кои беа разликите во говорите на двата законтрени политички блока? Како им се движеа говорите и кои беа конфликтите? Прво, ајде да земеме. ВМРО. Да. Повеќе од две години не уценуваат со некакви бомби. Сега ветуваат двојазичност, федерализација, кантонизација. Тоа се тие зборови кои беа клучните. Или, например, како лицето ЗЗ зборува за криминал. Каде е тој криминал? Работиме 24/7, чесно, посветено за Македонија. Кој ќе речат за Македонија, тој е како најако нешто. Дайте ни 62 пратеници, за да не уценуваат. Излезете масовно на гласање. Сега не гласате за партија, гласате за спас на Македонија. Оф, мори мајко. Пензијата ќе ја зголемиме, 140 градинки ќе направиме, спортски сали за децата да спортуваат. Ама кај нас нема деца, ако треба и деца ќе ви направиме. Нашите оперативци се веќе на терен. Малку песна, малку сендвичи, малку ветувања за излез од кризата. Размислував, кој е човекот кој остави најголем впечаток вака по митинзи, воопшто, значи ВМРО, СДСМ, ДУИ и све? Кој е тој? Да видиме. Чекај сега, Амди Байрам да ти е во коалиција? Како ти е чувството? Добро, ако има на еден митинг, например, ред музика, ред говори, ред ветувања, Амди Байрам сигурно е задолжен за хумористичниот дел. Ајде, пушти ја видиме. Добро вечер, Македонио! Добро вечер! Охи! Охит, дали го слушна? Дали осети дека направи пауза кога беше моментот во кој играте? Сигурно има заборавено од типот на Добро вечер, Кочани, уствари Кичево. Ајде да видиме. Од такви ли ќе им дадеме ние да може да е вонат ова држава? Се слагате да е вонат или не? Не! Па така нормално! Се знае на кого? На кого ќе дадеме да е води државата? Никола Глески, Елен! Нема. Знае човекот да направи шоу. Тоа е таа хемија помеѓу публиката и говорникот. Не, царе, тој е тој. И таја бунда, Алај, Ера и Штрефи. Не, топ е, топ. Ми ја земаш работата, бе, Амди, како да ти кажам. Македонија пара, како овој наш премиер кој беше во Република Македонија, пак ќе стане премиер. На сред говор му текнува дека Груевски не е повеќе премиер. Види го. И вика, и пак ќе стане премиер. Ќе му го дадеме пак мандатот. И дај забавниот дел каде што и целата коалиција се смее. Тие ли ќе аборат Македонија? Докомани ли ќе аборат Македонија? Педофили ли? Але ваков народ ќе води Македонија. Овој народ, гледате овие пратеници. Браво. Овие овде кој што се. Ова. Е, ова е веќе стендап комедија. Не, на вистина е смешно, мислам, јак е. Неверојатен е. Вели, ги гледате ли овие платеници што се овде? Платеници, вели. Не, сериозно, ги има измешано термините. И не знам дали забележавте дека некој вели во позадина, браво, браво, ај пушти. Браво. Како ти е бе да му велиш на Амди Байрам браво, браво? Мислам, стварно, најсериозно. Тука сакав да престанам со коментирањето на Амди Байрам, но на некој начин човекот го изговора резимето на целата кампања на коалицијата, а тоа е да слушнеме. Елен, зашто постои за никаде платеник? Платеник од странски служби, да не ја струши државата. А тоа е еден заев што постои за никаде, платеник од странски служби, да не ја струши државата, да немаме своја држава. Амди,
Сепак една од побитната работа е спотот. Со каков спот и како ќе допреш до гласачкото срце, мислам, оние спотови кои ги работеа пред изборна кампања, она што се викаше. Ајде да видиме. Ти знаеш што е твојата цел. Знаеш каде одиш и во што веруваш. Имаш сериозен противник. Не. Ова не е реклама за патики. Од регионалниот пат најдне се наоѓаш во Сахара. Како? Дечкото не знае дали сака да е спортист, дали е тоа просечен македонец, бак да не е просечен, или тоа што изгледа, мислам, на билдан. Дали сака да мигрира, дали сака да трча така. Мислам, тој едноставно трча со други зборови. Ајде да видиме понатаму. Ти вели, продолжи напред. Со секој нов изминат чекор. Добро. Овде се гледа дека Македонија до Сахара е, инспирирани од она Македонија до Индија, овде е Македонија до Сахара е. И сите патишта на Македонија и водат до Африка, мислам, отприлика така. Давај натаму. Со секој чекор носиш одлука за наредниот. Ги надминуваш собствените слабости. Овде може да се види дека македонецот, мислам, се мачи, тој бега, бега од кредити, бега од джиранти, бега од Македонија, се спрема за на Олимпијада, не знам што прави точно дечкото. Со еден збор режисерот не знае точно зошто трча човекот, ама нема везе, бе, малце акција, јако е, трча, нема везе, јако е, опрема снимано топе. Ајде да видиме понатаму. Не сакаш да останеш заглавен во нечи лавиринт на безидејност и наметнати проблеми. Не сакаш да останеш заглавен во лавиринтот на безидејност и наметнатите проблеми. Нешто отприлика вака оди, со гласот. Овде режисерот се бавил со символика. Облаците се СДСМ, странските служби или во најлоша варијанта, овие облаци што ги гледате тука, се Сорос заедно со мрачни сили кои што ја ремети Македонија. Ти не сакаш тоа да бидеш понатаму. Ти си над оваа ситуација која ти се случува. Исто така се гледа дека патиките не пропуштаат вода, значи патиките се издржливи, може да се користат и во вода и во снег крај краева, македонски патики на некој начин. Понатаму. Е, овде може да се забележат гласачите, мислам, нашите напатени гласачи. Од едната страна е ВМРО, од другата страна е СДСМ и дечкото ги дели гласачите на ВМРО, дел на СДСМ, како што може да забележите овде. Понатаму. Чувствуваш кој пат каква иднина ќе ти донесе? Чувствуваш кој пат каква иднина? Тука режисерот сака да напомене дека ќе се асфалтираат патишта, значи... Скоро две години примаш удари. Оп, најднаш ранеци и на планина. Од кај ранеци планина? Добро. Овде се подразбира дека ќе се субвенционира секој љубител на планината со опрема ранец и тренерки. Пат од кој нема да се срамиш кога ќе погледнеш наназад. Ете, да не речите дека не се спомнува загадувањето на воздухот, дека се ќути, тоа не се ќути. Еве еден прекрасен ала Тарковски мрачен кадар кој ни ја доловува оваа состојба на безизлезност, мислам од прилика така. Знаеш што е подобро за тебе, за Македонија? Знаеш што е подобро. Знаеш што е подобро. Добро, тука сепак се цени интелектот на гласачот. Тој сам да размисли што е подобро. И нормално дека се уште имаме нови јавувања. Еве, сега во моментот уште едно јавување. Ало, добро вечер. Ало, од Стефано се јавуваме. Живо здраво, бе. Што на некој му се роди дете? Ајде, живо здраво нека е. Не, бе, не, така ми узречица. На се викаме за живо здраво, бе. Ајде, господа чува. Ето, со газата од работа седиме и со ова печката. Аха. Ко се вика... Која? Ко се викаше ти, бе? Која? Кажи ја... Која? Ова јаката, како Елена. Тамара? Не. Елена. Сара? Не. Елена? Елена. Аха, поздрави ја, добро. Добро. Повелете, кажете, за што се јавувате? Тегде ми има, по кафичи, по дискотеки, по кафанчиња, узече ти се... Ама не е то. Го нема тој живот ко на времето. Ве ги избркавте градските фаци, градските деца ги избркавте. Градските деца, мислиш на пијаниците овие? Боемите, не са, немој да не вреѓаш. Јас викам за боеми, луѓето знаат што е добра забава, женски што знае како да се облечат, а неко сега... Ако ги избрка кој? Ти. Јас ги избрка, како јас?
Па ти и таквите ко тебе, на времето по телевизија имаше водители со глас, со став, а не са ко тебе полуводители. Турбофолко не уби. Турбофолко. Да, во право си. Така е, турбофолко... Па слош имаш? Мола, бугарски? Ете, одма предавница, ве си продавате газове за чистачи да работите по Данска, по Шведска, не знајте шо е живот. Абе... Шо пиеш, ќе се напиеш, не се? Зечки, најскапо шо ти е во кафана? Ајде. Дупло дај му. Е, не, од вакви мађари ние патиме. Од вакви мађари. Имам и амерички пасош, јас. Ох, не, тој, аха. Е, него, ама дома седи праши на фаќа, него користаме, не ќам. Зачеш? Не ќам. Ох, моје, добро. Добро, тогаш ви благодарам на јавувањето, мислам, и... Шо благодарам, да си частиш, да си фрлиш една пијача, гледам, пак почна снимаш, се мафташ по телевизија ваму. Добро. Да ти дајш. Ти благодарам. Добро, чао.